Во текен нов оглас на Агенцијата за вработување на Република Македонија за бесплатни обуки за невработените лица. Јавниот оглас е дел од компонентата 2 за бесплатни обуки за општи вештини, проект на Агенцијата за вработување на Република Македонија финансиран од Европската Унија. Од локалниот центар за вработување Делчево ги охрабруваат сите невработени лица од општината да конкурираат за учество во обуките за општи вештини. Обуките ќе се изведуваат во период од септември до декември 2012 година. Со задоволство ве информираме дека Агенцијата за вработување на Република Македонија преку проектот Подршка за вработување на млади луѓе, долгорочно невработени и жени, повторно објави оглас за општи вештини. Тоа се бесплатни обуки кои ќе се спроведат во сите центри, па така и во нашиот центар за вработување. Станува збор за општи вештини за странски јазици, во кои ќе има основен, напреден и бизнис, IT вештини, предприемаштво и комуникацијски вештини. Сите заинтересирани, доволно е да дојдат кај нас да поднесат апликација. Огласот ќе трае до 38.2012, затоа што од 1. септември веќе ќе треба тие групи да бидат оформени и да почнат со своите обуки. Бесплатните обуки за англиски, германски, италијански, грчки и турски јазик, како и базичните обуки за IT вештини ќе траат 46 часа, додека обуката за комуникацијски вештини ќе трае 16 часа. Во досега споменатите бесплатни обуки може да се пријавуваат сите невработени лица регистрирани во Центарот за вработување. Што се однесува пак за обуката за предприемаштво, која вклучува подготовка на бизнис план, маркетинг на мал бизнис, законодавство, даноци и така натаму, кој ќе трае 20 часа, во него можат да се пријавуваат невработени жени регистрирани во Центарот за вработување како невработени една или повеќе години.